Кој е најзначајниот датум во историјата на независна Македонија во овие 35 години според тебе? Дефинитивно мислам 8 сепември, па тогаш постоиме. 11 ноември, ден на ослободување на Куманово. Да. Од секогаш било 8 септември. Најзначаен е 8 септември. Зошто баш 8 септември? Да си бидеме свој на свое. А сега кај сме? Сега сме никаде и за никаде. Кошарка кога бевме четврто. Така. Све друго е страшна работа, хорор филм е, криминал и ова, она. Како вие ја замислувате Македонија по 35 години? Дали воопшто ќе постои? Многу паметни деца има овде, се школуваат во странство, само треба да им се даде шанса. Македонија има ресурси да биде подобра од Западна Европа. Кога младите ќе ја преземат Македонија, ние сега, еве, на пример, ќе ја смениме Македонија онака од нула. Па дефинитивно многу понапредно. Економски не сум сигурен, не знам. Можеби ќе воспоставиме некоја комуникација со вонземјани, па Уи, тоа е добро. Тие ќе го Да зборат кумановски. Да. Да има помалку неправда, реагирајте пред време, истерувајте ги тие што се вработени преку врски и покажете фул потенцијал и тоа е тоа. Внимание, зборуваат граѓаните!